Општина Зрновци ја продолжува реализацијата на најавените инфраструктурни зафати со кои значително го подобрува снабдувањето со вода за пиење на жителите од населените места. Градежна механизација и работници на комуналното претпријатие Водна кула се ангажирани за изградба на новиот доводен цевковод за селото Видовиште, на потегот од зафатот на Видовишка река до резервоарот за водоснабдување. Должината на потегот на кој се работи е 1000 метри. Со изградениот зафат пред 50-тина години, жителите се снабдувале со вода на домаќинствата со ФИ 50. Денес ќе започнуваме со инсталација на ФИ 125, со што го зголемуваме динамиката и количеството на вода за 4 до 5 пати. Овој децениски проблем станува минато, градежните работи што ги преземаме предвидуваме конечно да завршат за десетина дена. По инсталирањето на новиот цевковод, во план е да се започне и со изградба на дополнителен резервоар за снабдување на жителите од ова населено место. Претходно, Општина Зрновци работеше на проект за изградба на таложници и втора фаза за каптажа на водата во селото Мородвис. Целта на проектот е да се реши механичкото нарушување на водата за домаќинствата, до кое доаѓаше по секој пороен дожд.